да не е со среќа. Совјет зборови шефот на дипломатијата Никола Димитров денеска го заврши обраќањето по одлуката на Европската комисија синоќа да ја достави предлог преговарачката рамка за Македонија. Сепак таа сега треба да го помине филтерот на земите членки пред конечно да биде усвоена за земјава да може да ги започне преговорите. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи пак очекува целиот процес на усогласување меѓу земјите да заврши до октомврискиот самит на Европската унија на кој рамката би била усвоена. Допрва ќе поминен из филтрите на земите членки и секоја земја членка ќе нападне некој збор, реченица, став, поглавје, параграф и така натаму и ќе се обиде да се ги додаде своите национални позиции. За очекувањата колку би можел да биде изменет предлогот на комисијата, Димитров е сигурен дека и овој документ е резултат на веќе направени консултации со земите членки. Ќе видиме како ќе оди таа дебата, ќе биде интересно за некој на кој што им беше многу важна новата методологија. Според рамката прв ќе се отвори кластерот фундаменти, каде покрај владењето на правото, фундаменталните права, правдата и безбедноста, додадени се и економските критериуми, јавните набавки, функционалноста на демократските институции и реформата на јавната администрација. Овој кластер, освен што прв ќе се отвори и последен ќе се затвори, а ќе биде и алфа и омега за другите кластери. Напредокот во кластерот фундаменти ќе го определи целиот тек на преговорите и ќе се земе предвид при носењето одлука за отворање на новите кластери и поглавја. Очекувано рамката ги содржи копенхашките критериуми, но и регионалната соработка и добрососедството, при што конкретно се споменати договорите со Грција и со Бугарија, при што се бара видливи резултати при нивна имплементација. За тоа како земјата ќе ги спроведува реформите и ќе се усогласува со европските стандарди и правила, предвидени се и три контролни механизми. Со нив, доколку земјата не напредува или назадува, Унијата ќе може да ги стопира преговорите, да ги врати назад, па дури и да отвори некои затворени поглавја. Нив ќе може да ги активира Европската комисија или земја членка. Европскиот совет ќе треба може да го одбие само со реверзно квалификувано мнозинство, што значи дека најмалку две третини од земјите треба да бидат против активирање на овој казнен механизам. Предлогот на комисијата предвидува и дека ниту еден кластер нема да се затвори доколку не се спроведат и антикорупцијските критериуми поврзани со тоа поглавје. Документот за прв пат го споменува и македонскиот јазик без каква и да е фуснота. Со тоа по повеќе од 15 години тој се врати во документите на Европската унија. Овој пат со потребата земјава на македонски да го преведе целото европско законодавство.